Безбедносниот сертификат на екс првата антикорупционерка Татјана Димитровска, за кој е обвинета дека го добила со компјутерски фалсификат, обвинителството го прикажа во судница. Сите предмети кои се воделе во антикорупциска за поранешниот директор на ТЕЦ Неготино Небоша Стојановиќ, додека Димитровска беше прв човек на комисијата, обвинителите ги презентираа пред судот, а се однесуваат за судир на интереси и имотна состојба. На следното рочиште ќе бидат презентирани преписките. Околу 250.000 електронски записи и пораки меѓу Димитровска и Стојановиќ, со кои обвинителството ќе ја докажува вината за одавање службена тајна. Содржат службени белешки за поведување предмети и распределба во Државната комисија за спречување на корупцијата, како и донесени одлуки против правните лица Хем Алијанс Неготино, Баркод Скопје и физичките лица Данчо Стојановски, Маја Јорданова, Небојша Стојановиќ. Постапки по однос на набавка на мазут за потребите на ТЕЦ Неготино, како и проверка на имот на лицето Небојша Стојановиќ. Одбраната пак тврди дека сите докази на обвинителството за Димитровска биле претходно јавно објавени на седница, а пораките со Стојановиќ не ги спорат, но со нив не била откриена службена тајна. Неспорно е дека постоела комуникација и ние тоа не го спориме. Во дејствијата на Татјана Димитровска не е содржано кривично дело, ниту за одавање на службена тајна, ниту за компјутерски фалсификат. Тоа се четири линка од седниците на Државната комисија за спречување на корупцијата, да ја видите целосната анализа на сите овие докази кои денеска ни се презентирани. Екс-претседателката претходно категорично ги отфрли обвинувањата за одавање службена тајна и компјутерски фалсификат. За лажниот сертификат се товари и ревизорот Миле Столевски, бидејќи според обвинението, тој во нејзино име го полагал тестот. Билјана Петровска Мантева од ТЕЦ Неготино исто така се товари за одавање тајна.